Сексуалното образование како посебен предмет е релативно нов концепт, какви што се и комуникацијата на социјалните мрежи и апликациите за размена на пораки. Додека конзервативните кругови го застапуваат ставот дека никому ништо не му фали поради тоа што не учел сексуално образование, на интернет се множат групи со илјадници членови кои разменуваат фотографии, лични податоци, па и компромитирачки материјали за жени, девојки и девојчиња, представувајќи ги како сексуални работнички. Ирена Каревска истражуваше зошто демначите и насилниците речиси и да не страдаат за разлика од жртвите. Додека едни ја критикуваат јавна соба, други дури нудат и пари за да станат членови во некоја од групите на Телеграм, во кои се шират детска порнографија и експлицитни фотографии од девојки и жени и нивни лични податоци. Кој може да ме адне во јавна соба, ќе му дадам 20 евра. Првата група што се појави лани е во мирување, а новата јавна соба што се појави подоцна, од неодамна е блокирана поради ширење порнографски содржини. Но како што се затвора една, така се отвораат други групи. Јавна соба е изгасена, сега сме тука. Не давајте линк на се живо, ќе влезат и тука. Во групите се разменуваат аудио и видео снимки, фотографии, телефонски броеви и место на живење на жени, девојки и девојчиња. Групата наречена Популација Балкана, во која членовите се главно македонци и срби, функционира како пазар. Освен понуда и побарувачка за интимни средби, се шират фотографии од малолетнички и лични податоци од жени и девојки, кои не се ни свесни дека некој ги представува и нуди како сексуални работнички. Тетово има нешто или слабо? Има ли некои слики од професорки добри? Пратете нешто од скопјанките. Неки детски порнич? Дел од членовите фаќаат сеир со истрагата против овие групи. Не може ништо ни најдат, ни законски, ни никако. Јачи сме од судбина. Меѓу споделените фотографии се најде и полицискиот портпарол. Ние сите тие случаи ги следиме, ги документираме и сите што ги направиле кривичните дела соодветно ќе одговараат. Од минатата недела двајца скопјани на возраст од 21 и 32 години, кои се поврзуваат со ланската јавна соба, се во притвор. Една година од тој случај, тие се единствените, макар и привремено, зад решетки. Случајно или не, првите притвори за старата јавна соба се случија откако жртви во новата група се охрабрија да истапат во јавност. Мојот глас беше гласот на сите оние девојки кои што страдале, трпеле до сега или во иднина можеби се уште ќе трпат. Во знак на нивна поддршка, минатата недела на протестен марш во Скопје излегоа стотици граѓани и активисти. Пред Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство обвинија дека државата нема волја да ги штити. Тука сме бидејќи се плашиме да пријавиме насилство во полициска станица. Маршот беше крик за одбрана на личното достоинство и човековите права. Сум била во некои такви невкусни ситуации, знам како е и едноставно морав да искочам. Жените не се посебен ентитет од мажите, односно се исто така луѓе, така што овој удар врз човештвото не врз жената. Не само за тие девојки што се возрастни и млади и све, баш кај што има и малолетни деца што се зборува многу гадни работи, што не треба никој да ги збори. Маршираа и млади и возрастни, жени и мажи. Голем дел на свој начин искусиле напади и вознемирување. Заедничка им е и недовербата во системот дека ќе ги казни сторителите. На интернет имам доживеано таргетирано напаствување, кога се појавив на слики со знаме со виножито, со прајд знаме. Имаше околу еден феминистички настан тогаш, се појавија постови. Нели, тоа треба да помине за хумор, ама стварно не е хумор. На крајот на денот не е воопшто хумор. Само е уште еден симптом на расипано општество. Сум имала закани. Дали ќе пратам сликата твоја на овој, ќе пратам сликата на. Мислам, не сум ни праќала некој многу слики, нешто такво, ама тоа е лична моја ствар, не може некој да има да реши за мене дека треба да прати на некој. Чувствуваш ли сигурност да пријавиш такво нешто во институциите? Да, но
не би се потрудила затоа што така безнадежно малце. Вината се префрла на жената, затоа што таа така се сликала, така е напишала, зошто е. Пред се и заради тоа излегувам, затоа што мислам дека и тоа на некој начин коренот на целиот проблем. Ние како мажи треба да искористиме нашата позиција на привилегија и да ги поддржиме жените во оваа борба, бидејќи станува збор за една исклучително насилна ситуација и доколку се ставиме во позиција на една малцинска група како што се жените, мислам дека бескомпромисно треба да ја дадеме таа наша поддршка. Освен полицијата, како најслаба алка во системот го посочија обвинителството, бидејќи по една година нема покренато обвиненија. Апелирам до сите жртви, до сите девојки кои што знаат. Адвокатката Марта Гусар дознала дека е дел од јавна соба откако почнала да добива непристојни понуди. Ми беше кажано дека мојот телефонски број е даден за дискретни средбички и дека доколку е така да дадам услови каде, колку, како и што. И тогаш веќе ги поврзав претходните вибер пораки за да видам дека тука станува збор за неовластена употреба, мислам, односно злоупотреба на мојот телефонски број за таа намена. Како правник кој води случаи поврзани со семејно и родово базирано насилство, верува дека споделувањето на нејзиниот број е чин на одмазда. Случајот го пријавила неодамна, но искуството ѝ покажува дека постапките одат многу бавно. Ја како адвокат, јас не можам да објаснам зошто на државата и треба година дена да може да изврши истрага и откако се треба да се случи притисок за да може да се приведат лица. Мора ли секогаш да има притисок? За година дена до сега ќе беа приведени можеби многу повеќе и воопшто немаше да има повторување на тоа дело. Од Министерството за внатрешни работи велат дека постапуваат. Завршено е вештачењето на дел од мобилните телефони на четворицата осомничени за новиот случај, а идентификувани се и други членови од групата. Според доказите, ќе се квалификуваат и кривичните дела. За да документирате една кривична пријава, морате да ги поминете сите фази. Не можете од денеска за утре да формирате кривична пријава затоа што таа мора да биде подкрепена и да кога ќе отиде на суд да биде соодветно пресудено против таа личност. Не смееме да си дозволиме луксус ние да отидеме на суд и таа кривична пријава да падне. И од обвинителството не се согласуваат дека постапките тапкаат во место. Портпаролката Елизабета Недановска вели дека изминатата година во 20 наврати издавале наредби до полицијата за обезбедување податоци, но тешко доаѓаат до вистинскиот идентитет на демначите, поради несоработката од платформата Телеграм и постојната законска регулатива. Постапката и постапувањето во ваков тип на кривични дела е на некој начин и оттежнато од причина што правните и физичките лица, кои што се во странство, си имаат да подпаѓаат под друга надлежност. Јавното обвинителство во тој дел нема законска надлежност во смисла да бара укинување, забрана, директно да ги прибара доказите и така натаму. Целиот овој процес оди преку меѓународна правна помош. И сето ова бара определен временски период за постапувањето да биде приведено при крај во смисла да се преде кон истражна постапка. Креаторите на првата јавна соба се сомничат за производство и дистрибуција на детска порнографија, дело што се казнува со најмалку 8 години затвор. Кога жртвите се над 18 години, кривичниот законник предвидува помали казни. Поголем проблем е што нема одредби за вознемирувањето кое го трпат жртвите во групите како јавна соба. Ќе се превземат сите действија да се утврди кој сторил и какво кривично дело. Дали е злоупотреба на лични податоци, дали може би станува збор за некоја уцена преку интернет комуникација, дали може би станува за неовластено снимање и така натаму. Ова сега е се предпоставка која што обвинителството ќе треба во законска постапка, во предистрага, а натаму и во истрага, да ја подкрепи со материјални и вербални докази. Што ќе произлезе од постапувањето на обвинителството, јавноста секако ќе биде информирана. Во секој случај, секој што сторил кривично дело, ќе биде гонет од страна на обвинителствата и ќе одговара за делата кои што ги сторил. Дека недореченоста на законите е проблем, знаат и во Министерството за правда. За поефикасна заштита на жртвите во тек е подготовка на 2 нови члена во кривичниот законник – демнење и полово вознемирување. Ние до влада ќе го испратиме брзо, понатаму е на собранието,
Така што јас очекувам дека во наредните месец-два би требало да биде веќе донесен. Особено што ова е закон за кој што не очекувам да има класични партиски поделби или политички поделби кои што ги има во собранието. Но, додава Маричик, не им треба менување само на законите. Потребна е промена и во менталитетот во институциите, кога се во прашање вакви дела. Дека нема доволно сензитивност, нема. Меѓутоа дека ништо не се прави, и тоа не е точно. Значи има случаи каде што се постапува, има случаи каде што и службеници имаат изгубено работа за нестручно постапување, меѓутоа имаме уште многу да работиме. Дали министерот ќе го одржи зборот и дали истражните органи ќе ги гонат демначите, будно ќе следи и невладиниот сектор. Веќе сме вклучени, сме дел од работната група, така што ќе се залагаме сите стандарди кои што се предвидени со Истанбулската конвенција да бидат преточени во нашето законодавство. Секако потоа ќе ја следиме нивната имплементација, да не остане тоа само на хартија. Некој треба да сноси одговорност. Се додека нема одговорност, ќе имаме јавни соби. Додека жртвите да дочекаат правда, некои психолози им понудија бесплатна поддршка. Доколку не може директно нам, на стручните лица, да ни се обратат, тогаш на таа особа во која што највеќе имаат доверба, дали е родител, другарка, пријател, да му кажат, па и тој може да алармира, да ја насочи, каде на вистина да побара помош, затоа што со ваков терор и со животен молк не се живее. Психологот Розалија Секуловска, која работи со дел од жртвите од јавна соба, потенцира дека сексуалното вознемирување остава длабоки трауми за жртвите. Особено што откако ќе проговорат јавно, се изложени на линч, дека самите се виновни и дека ги испровоцирале демначите. Ни треба помош и од другите општествени инстанции за да го намалиме ова што се случува и да им помогнеме соодветно на жртвите. Да не се чувствуваат понатаму и жртви на општеството, дека навистина се неразбрани, нечуени, па дури и извадени од контекст и омаловажувани. Граѓаните на протестот оставија транспаренти пред обвинителството, за да не се заборави дека држава што не казнува е држава што силува.